Стадион. Емисија за вашата вистина. Кодексот мој адвокатски и мојот личен ми наметнува оврска да не зборувам за актуелни предмети кои што ги водам, со цел да не влијам на органите кои што треба да одлучуваат, за да можат да одлучуваат трезвено, без никаков надворешен притисок. Значи, според нивно наоѓање, треба да одлучуваат и да пресудуваат. Тоа е мој став. И не би зборувал за тоа. Да не мешаме. Господјата Димова, веројатно е во студио или веќе разговара со вас. Тука е. Ве слуша и ќе разговарате. Значи, целта беше да расчистите, наместо да се препокувате во јавноста, вака заедно, двајцата да се обидете да се разберете. И немам што да се разберам јас. Јас немам тужба. Значи, како што господјата кажа, и каде не сум сигурен, не сум го изгледал целото интервју, меѓутоа, каде што нивната ударна медиумска тупаница Саше Политико кажа дека ме одбиле за грант, дека сум очекувал пари и дека за тоа водам хајка. Тоа апсолутно не е точно. Значи, се јави одредени клиенти, пратија некои докази, ми се чинеше дека таму нешто има што треба да го испитаат државните органи, пуштено е до нив и тука мојот ангажман, значи, може и да продолжи, не е важно. Меѓутоа, јас медиумски не вршам притисок и не сакам да разговарам околу тоа. Нека си го испитуваат тоа државните органи. И јас, да се разбереме, немам никаква тужба. Јас немам никаков однос према господјата Димова, нити посакувам нешто лошо, нити ја знам, нити вршам било каков притисок. Значи, јас како граѓанин, како човек, кој што од 16 години сум започнал да одам по светот, да патувам, со цел да заработам пари, јас морам да признам дека однапред по дефолт имам аверзија спрема луѓе кои што заради политички ангажман, заради фалење на одредена политичка опција, доаѓаат во ситуација да располагаат со огромни државни средства, тогаш се забораваат, почнуваат да влегуваат во други филмови, тогаш имаат потреба да купат скапи автомобили, тогаш имаат потреба на своји луѓе, пријатели да им дадат пари кои што во нормален живот не може да се заработат. Значи, ете, да спомнеме сеја фамозната фризерница, тоа фирмата го добила точно, меѓутоа мене ми е таму сосема јасно, фризерницата е за да фирмата има било каква дејност некоја за да може да се добијат грантовите. Меѓутоа 270.000 евра одете на слободен пазар да ги заработите, да видите како тоа сето тоа изгледа. Како изгледа да значи една текстилна работничка заработува 200 евра, значи 2.500 евра годишно добива. Таа треба да работи колку 100 години некаде, 100, точно 100 години треба да работи за да ги добие тие средства. Така што признавам дека имам аверзија. Мојата реакција е принципијална. Мене не ме интересира дали е ВМРО или СДС. Сега, сите забораваат какви битки водев јас со Груевски, колку и со неговата компанија, заради расфрлање, заради задолжување на идните генерации, заради зимање мито, заради автопатот Кичево Охрид, затоа што не ми се оди на кај Охрид, која гледам дека милиарда народни пари се фрлени, а автопатот го нема никаде. Тоа е скандал и од едните и од другите. И сега одеднаш гледате дека некој му дал на некого 73.000 евра за тренирање на динарско магаре. Значи, тоа е прво комплетна неинвентивност. Во насловот на проектот да ставите тренирање на динарско магаре или пицанец, тоа значи дека не го ни знаете вистинскиот назив дека тоа е липицанер. Меѓутоа, во Македонија нема липицанери, нема динарски магарини. Во ред. Значи, има негде фарми кои што се во развој, кои што може би... Па не значи дека не потребат во туристички цели. Ако се веќе некоја екзотика која што... Значи, зборуваме за нормално време, не за ковица. Значи, луѓе кои што подосна ми се јавија и со кои што разговарав, вака ми кажуваат дека во агенцијата постои еден тим кој што
Прво што проверува е насловот на проектот, дали на нешто личи и дека веднаш се отфрла проект кој што има глуп наслов. Од овој поглуп наслов не може да биде. Тренирање на Динарско магаре или Пицанец. Сам ве молам. Добро, може ли доста... Реакција беше тука. Може ли достајме да слушнете минута две да ви одговори Димова? Повелете Димова. Значи, прво, не е точно дека во агенција се проверуваат наслови. Кажав каде оди оценувањето и насловот никогаш не бил дел од оценувањето. И пред малку, не знам колку слушавте, кажав дека станува збор за копитари, не станува збор за магариња, коњи и не знам што. И исто така нагласив дека училиштето е земјоделско училиште од Кавадарци кој има чартер. Значи, тоа училиште да бараше пари за што било, јас морав да ги доделам тие пари. Затоа што има вет чартер, има вет повелба. И пред малку да не се повторувам, од тие причини мораше да се додели. Меѓу другото, сметам дека исклучително квалитет. Зато што зарем некој очекува дека во земјоделско училиште ќе се учи за, не знам, за IT технологија. Се знае што се учи во земјоделско училиште. И тоа е она што ќе го прават. Се работуваат со Хрватска. Друга работа. 270.000 јас постојано ги слушам. Значи, никако не сакат луѓето да сватат дека тие пари не одат во ничи джеп. Тие се трошоците. Она што го земат како пари, ако е мобилност, е 350 евра од човек за оперативниот дел. 270 многу трошите тоа, за колку луѓе, за колку че... Проекти се столе. А многу проекти? Значи, повеќе проекти се, пет проекти се тие вкупно, кој ќе ги споиш, го ја прават сумата. Тука е, тука е тоа што се фамата што се прави без потреба. Значи, повеќе проекти се... Како пет проекти само еден човек ги добил? Тоа е прашање. Значи, ви кажав, значи, помина низ 16 инстанции. И горе беше на ранглистите. Не можеме да го тргнеме за тоа што ги добива тој од таму. Затоа што утре ќе ме тужи на управен суд и тоа и тоа ќе биде проблем. Дорова Тортевски, стоите, значи, останувате на тоа дека да, ова ви го значи, прави оти... Тортевски, јас никогаш нека ја преслуша, никогаш не реков дека конкурирал, кај мене може би конкурирал, јас немам појма. Јас прво не ги ни проверувам лично проектите, меѓутоа тоа не го кажав. Она што кажав е дека Тортевски е адвокатот на Стопанска комара на ова пред малко антикорупцијска случајот, кој што го спомена, а тоа го знам затоа што го имам документот. Значи, не тужат нас затоа што им скративме пари, а да кажам однапред за јавноста да знае. Правилата вика двака, во моментот кога ќе доставите финален извештај. Тој оди на надворешна еволација кај двајца надворешни еволатори. Добро, ме замоли Тортевски да не навлегувате заради чистотата на процесот понатаму. Ама, значи, мојата репутација не е битна? Не, окей, јас само пренесувам. Значи, окей, ама и мојата репутација, мислам дека е битна. Господи, слушайте. Никаде не го спомнав тој проект и никаде не спомнав дека водам процес и дека барам тој процес институција да го испита. Ама спомнавте магариња? Вие излеговте на пресконференција и рековте дека јас имам задни намери во однос на вас и на агенцијата. Немам ни задни, добро, ни пред... Добро, тогаш може би да требаше да кажам дека сте љубител на магариња. Што друго да кажам? Значи, јас видов тенденција. Вашиот твит со магаринјата, кој што беше вулгарно пренесен, прво тоа не го пишува тоа така, како што ние го кажувате, вулгарно пренесен, за да се направат... Господи, на вашата веб страна насловот стои, сега не можам да отворам, меѓутоа можам ако ми дадете 5 секунди, точно стои тренинг на Динарско магаре или Пицанец. Јас тоа не сум го напишал и не сум го измислил. Тоа јас го видов со собствени очи и уште ви стои таму. И сега вие ми префрлате дека јас сум љубител на магариња, а вие за ваков проект кој што е со ваков наслов, вие викате дека тоа е затоа што јас твитам дека затоа што сум љубител на магарин. Ама има чартер, разбирате ли вие? Насловот не е битен. А, значи,
во ред, значи насловот на проектот ви стои тренинг на магазин. Ама заради медиумска писменост себе ја ќе се вмешам. Не е лошо да си ангажирате некој новинар да ви ги прегледува насловите. Затоа што споменувате медиумска писменост, а пишувате Липицанец на место, односно прифаќате во наслов Липицанец на место Липицанец. Оле, што и да беше, и да беше насловот, јас мора да го прифатам, има чов, има училиштето земјоделско од Кавадарци, вет, повелба, мислам, не знам како треба то да го објаснам. Раководите проект кој што е поставен на сосема погрешна основа, ако мене лично ме прашувате, може би некој ги направил други правилата, вие само ги прифаќате заради тоа што имате безбедна и добра позиција таму. Меѓутоа, никогаш не би водел институција која што мора некого да му даде, мора на некого да му плати, значи плати независно каков наслов ќе стави на проектот. Па ајде сега некој ако стави обука за педофили, а да има таму не знам што да има, и вие мора да му дадете пари, или како што рековте, како рековте на пресконференцијата, ако некој побара воздух, ние мораме да му дадеме пари, само ако има партнер. Како тоа, зошто тогаш има потреба да има директор скапо платен кој што ќе вози две коли, ако имате правила кои што ве обврзуваат да исплатите? Тогаш не треба, нека биде тоа софтвер кој што ќе каже, имате партнер, имате чарджинг, имате партнер од надвор, имате наслов, не е битен насловот, како вие, и еве ви пари, нека ги исплатја парите софтвер. Каков значи, ќе се погрижам вашите совети, да правилата се набрисат. Не, ако, само да доврчам. Ако вие како агенција во огромен број случаи морате да дадете пари заради некој нешто, заради тоа што и покрај што тоа што насловот е глуп, може ли да дадеме пари за обука на криминалци, например? Може ли да дадеме пари за обука за избегнување на даношни обврски, например? Има. Сите услови ги исполнува, вие тврдите дека треба да дадете пари. И ке дадете пари тогаш. За кој што Македонија треба ако да ги враќа, ако се не соодветно, како што се изјасни Европската комисија, ако се не соодветно подрашени. Значи, ако постои средностручно образование... Благодарам, за... имаме уште 20 минути. Тотерски, благодарам за гостувањето. Александар Тотерски, адвокатот, беше на линија. Димо, кратко коментари на сите овие работи кои што се логички, веројатно, насловите не ги проверувате, ама комисијата после тоа сите тие нивоа што ги споменавте силни, не сме да им промакне такво нешто. Ама, не, значи, кажам, зборуваме за средно стручно образование и обука. Дали сте слушали вие за средно стручно училиште за одбегнување данок? Сте слушали ли вие за средно стручно училиште за педофилија? Сте слушали, че се знае кој се средно стручно образование. Вет повелбата се однесува на средно стручно образование. Добро, окей, ме разбира, тоа средно училиште не сме да напише лош, значи, погрешен ама наслов. Ама не е напишан погрешен наслов, доку колоните од кај што се земале работите се слепени и полу и текстот го нема. Некој самите таму... споменате хоспиталите... А хоспитали, значи точно. Примстве, ама, значи тука има еден проблем, значи, исто. Ама да, ама тоа е работа на превод, не е работа на квалитет на проектот. Добре, значи, еве, совет за вашите евалуатори, дека гледат и тоа малку, не го отврати. Во оригинал е напишано тоа. Значи го гледат тие евалуаторите, го гледат тоа, ама никаде евалуацијата се прави исто така по правилник. Значи во евалуацијата никаде нема оценка за наслов на проектот. Не може да има релевантност, има, значи се знае како што се оценува. Има десиминацијата, има сите други права, за наслов никој не дава пари на проект. Тоа е прва работа. Друго што сакам да кажам, ако ова сега Македонија тешко го разбира, повелбата, зборувам за училиштата кои ќе добијат повелба дека по автоматизам добиват пари, тогаш јас се плашам дека во следната финансиска перспектива од година, ова ќе биде практика секаде. Ова ќе биде практика и во училишта, и во градинки, и во невладини, само сега не се викат повелби, ќе се викат акредитација. Со други зборови, сите они организации објавено е кај нас на веб страницата, ова го користам како можност да ги поканам да видат. Значи, ако добијат акредитација, однапред ќе можат да сметат на минимум 15 мобилности. Сега мобилноста ќе чини 400 евра по човек. Значи, минимум секоја година ќе имат околу 8.000-9.000 евра, минимум, со кој, на кој што можат да сметат.
Значи, таква е програмата. Mm-hmm. Програмата служи за соработка. Една... Абсолютно. И зато и повеќе пари ставиле. Вие сте опозиција. Нема да ви биде интересно и многу е капацитетно, потенцијално ова со магарињата за употреба во јавността. Зошто тогаш се лутите на опозицијата? И вие да бевте опозиција. Ама не се лутам јас на опозицијата. Јас се лутам на господинот Тотевски, што сметам дека тенденциозно тоа го направи поради процесот кој што не чека. Затоа. И не е спорно тоа. Значи, и што е ефектот от тоа со магарин? Динарско магарин, јас, усувак е нас тука, треба би, да взема да одледува. Значи, да... Не се работи за магарин, се работи за копитари. Значи, училиштето се занимава со развој на копитари. Значи, никој не го взема целото тоа да го прочита колку 4 модули ќе развива. Е, да, тоа кажете. Значи, и модули посебно го имаше господинот од училиштето вчера на Еразмус дејс. Го раскажа, нека одат, нека видат целиот проект. Значи, ке ги обучуваат, меѓу другото и тука и со млекото. Знаете, млекото од магаре дека чини ненормално. И 1000 евра чини кило сирење од магаре. Значи, не разбираме што беше толку смешно. И, магаре, и плюс, тук за туризам, ево, вчера на Еразмус дејс беше кај нас и господјата Леонтичко, што исто така е корисник. Значи, знаете, размислували некој колку многу ја увредил со тоа што си смеувал на фризерниците. Па зар фризерот не е занимање што заслужува да добие пари? Само затоа што некој сака политички поени да прави со ова. Стадион. Емисија за вашата вистина.